Фондот за здравствено осигурување на Македонија вчера како мерка за непочитување на проектот условни надоместоци им скрати буџети на шест клиники. Со казни освен клиниките ќе се соочат и менаџерите на здравствената установа. Мислам дека на овој начин, со воведувањето на ваква мерка, да секогаш кога ќе бидат казнети болниците, биде казнет и директорот, директорот ќе се труди и ќе размислува дали ќе постапува по насоките и правилата кои што се поставени во здравствениот систем, без разлика дали станува збор за фондот или за државниот здравствен и санитарен инспекторат, или нема да постапува по тие. Со тоа што треба да знае дека секогаш кога нема да постапува и кога ради неговиот начин на организација и функционирање ќе биде казнета установата, од моја страна ќе биде казнет и директор. Според вчера превземените мерки, казнети ќе бидат директорите на клиниките за торакална и васкуларна хирургија, детска хирургија, за уво, нос и грло, за детски болести, за хематологија и директорот на клиниката за очни болести. Казните кои ќе ги изрече министерот се парични. Доколку станува збор за многу тешки повреди со сериозни импликации, министерството ќе превземе и поригорозни мерки.